За повеќето од нас, таа е само обична храна, карактеристична за нашето поднебје, но за нутриционистите, таа е кралица на зеленчукот. Станува збор за зелката, зеленчук кој изобилува со калиум, калциум, магнезиум, натриум, фосфор, железо, јод, манган, бакар, флуор и цинк. Го содржи и за многумина непознатиот витамин У и во изобилство витамин С. Повод овде. Познато е дека зелката се користи за стимулирање на бубрезите, потоа на штитната жлезда. Сокот од зелката е познат во народната медицина бидејќи се користи за зацелување на гнојните рани и чирот, а исто така во медицината се препорачува како превентива од онколошки заболувања. А зелката е зеленчук, без кој не може да се замисли македонската кујна. Купуваме, користиме кога ни треба нешто за сарма, за салата, за манджа зелка, користиме. Дури и расолницата што се користиме е многу здрава и многу ефикасна. И салата, и готвена, и сарми, и подварок. Традицијата кај нас налага пусна сарма за Свети Никола, со месо за Нова година. За овие два празника сармата има посебен вкус, зашто во овој период од годината зелката е најквалитетна. Наше производство гледа се коренисти работи што обшто не се прскат. Зелка има многу видови, може има и 100 вида на зелка. Значи тука кај нас се користат едно 4 до 5 вида на зелка. Највеќе моментално се користи футушката, таа е идеална за зимница. А црвената зелка зимата исклучува за боја. Значи зелка црвена земат поетнешка за буре, а додека футушката е идеална за туршија. Во исхраната на човекот, зелката се користи уште во предисторискиот период. Археолозите потврдуваат дека зелката се употребувала уште во камената и бронзената доба. Ја одгледувале древните египјани, грците и римјаните.